Болниот лав и лисицата. Си бил еден лав кој многу остарел и не можел веќе сам да си лови храна, па затоа одлучил храната со итрина самата да му дојде дома. Решил да се повлече во еден ќош од својата пештера и да се преправа дека е болен. Сите животни од шумата доаѓале да го посетат. Тие влегувале внатре да му посакаат здравје, но како што доаѓале, тој скокнувал врз нив и ги јадел. Откако многу животни исчезнале, дошла итрата лисица да го види лавот. Но таа веднаш се досетила на лукавоста на лавот. Застанала доволно далеку од пештерата и викнала по лавот: „Лаву, лаву, како си ми? Дали си добро?“ „Многу сум болен.“ „Те молам, влези да си поразговараме одблизу“, рекол лавот. „Со задоволство би влегла“, одговорила лисицата, „но гледам дека сите траги од животните водат внатре во пештерата, ама ниту една не излегува надвор.“ Поука: Мудар е оној што умее да учи од грешките на другите.